На јавната трибина „Штип сака кошарка“, која се одржуваше во Дом на млади, во организација на кошаркарскиот клуб „Соколи“, а кој имаше за цел подобрување на состојбата со кошарката, развој на младинската кошарка и амбициите и плановите на кошаркарскиот клуб „Соколи“. Еден од предлозите на оваа јавна трибина беше и формирање на општинска кошаркарска лига во младински категории во Штип, каде би се натпреварувале младите кошаркари од градот, а оваа идеја ја поддржи градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов. Еве како еден позитивен исчекор во подобрување на состојбите, идејата ја поддржувам за општинска кошаркарска лига во младински категории, која што може општина Штип комплетно да ја финансира, и со буџет, и со субвенционирање, и со покривање на сите трошоци поврзани за одржување на таа општинска младинска кошаркарска лига, која што ќе ги сплоти и ќе ги фузира сите млади деца кои што тренираат и играат кошарка. Развојот на младинската кошарка е важен сегмент пред се и во развојот на младите кошаркари, кои во иднина би биле дел од сениорската кошарка. А кошаркарскиот клуб „Соколи“, кој е на добар пат од следната сезона да стане прволигаш, ќе има база од каде да црпи млади играчи.